Како точно Трамп влијае на цената на биткоин? Секако преку политики и изјави што директно го менуваат пазарниот сентимент. Кога најави нови глобални тарифи, криптопазарот падна. Истото се случи и во април 2025, кога ги воведе првите агресивни тарифи. Биткоин тогаш падна за 5,7% во рок од 24 часа. Но има и спротивна страна. Во јануари 2025, само три дена по инаугурацијата, Трамп потпиша извршен налог со кој се формира работна група за дигитални средства и се забрани можноста за CBDC. Биткоин тој ден порасна 1,34%. Подоцна ја изјави и Strategic Bitcoin Reserve, но бидејќи немаше план државата активно да купува биткоин, пазарот остана речиси рамнодушен. Неговите про-крипто говори, како оној во Мајами каде што рече дека САД ќе станат биткоин суперпауер, носеа краткорочен позитивен ефект, но без долгорочен импулс. Трамп може краткорочно да го помести пазарот, особено со тарифи и регулаторни одлуки, но како што крипто станува повеќе поврзано со традиционалната економија, макрофакторите имаат поголемо влијание од самите говори.